Христо се роди, навистина се роди. Елена Петреска во улогата на сопруга, мајка и домакинка. Божикно во незиниот дом. Се породив на 5 јануар и ги поминав тие денови на болница. Значи, кога се вративме, веќе фактички после Божик, на 8 се вративме. А дома заедно ние прв Божик овај. Колку пати мама Сузана, додека биле мали, ја наместила паричката и за Мартин и за Стефан? Па, еднаш се случи да нема паричка. Бонус честитки, фотки и рефрени. Бекстејдж на Алфа во 16 часот.